Велешани и годинава го дадоа својот придонес за почиста и поздрава животна средина. Граѓаните се одзваа на повикот и се вклучија во 14-тата акција Ден на дрвото. На пошумувањето најбројни беа учениците, вработените во државната администрација и армијата. Денеска за садија, вкупно 20.000 аризонски чемпреси на површина од 5 хектари. Значи дека Македонија ќе има повеќе дрва, со тоа ќе се прочисти воздухот кој што е повеќе загаден од автомобилите и се надевам дека повеќе од дрвата ќе бидат успешни, ќе се заседат и ќе има почист воздух. Пошумувањето од секогаш требаше да представува и представува општи интереси на националните вредности за одржување на развојот на населението, на жива природа и сето тоа мораме да ја воспитуваме и млада генерација да биде таа што ќе го создава овој простор и облагородува со други разновидни садници. Се трудиме ние одговорните наставници кој што ги носиме нашите групи, конкретно од Колеговски, да она што се сади биде засадено кое што треба. Конкретно обука за ова, ја мислам, не би требало да има. Значи, денеска ученици да се доволно паметни да знаат како се сади. Значи, чист воздух, значи, подобра здрава средина. На локацијата Бела вода во близина на езерото Младост, аризонски чемпреси, засадија и Министерката за култура, градоначалникот, пратеници државни секретари. Со граѓаните на Велес да дадеме придонес во оваа прекрасна и благородна акција за садија својата иднина. Денес имавме можност да засадиме прекрасни чемпреси овде нови локалитет. Природата е нашето најголемо богатство и мислам дека сите заедно кои што учествуваме, значи сите граѓани во оваа акција која што е започната уште од 2008 година, навистина можеме да дадеме огромно значење за една поздрава иднина. И се надеваме дека ќе успееме оваа година со оглед на временските ситуации какви се, приликите кои што се поволни за садење дрва, ќе засадиме 20.000 аризонски чемпреси. Тоа е 14-та акција, значи 7 години унезад, почнувајќи од март 2008 година, до сега се засадени преку 50 милиона дрвца. Само ова акција на денешниот ден предвидено да се засадат околу 5 милиона дрвца, што секако ќе допринесе заедно да го ствариме сонот, нели, за пошумена Македонија. Акцијата за пошумување, освен во текот на денешниот ден, ќе продолжи во наредните. Екипите на Шумското стопанство Бабуна ќе бидат ангажирани. Ќе се сади во непосредна близина на градот, на Ридот Светиле и Вршник. Подружница Бабуна Велес има учество во таа акција на 78 хектари и ќе бидат посадени 320.000 садници. Во соработка со локалната самоуправа планираме сите тие поголем дел од садниците да бидат во близината на самиот град Велес. Есенските акции за пошумување, поради добрите климатски услови, секогаш се поуспешни од пролетните, затоа надлежните и годинава очекуваат добар процент на зафатеност. Две училишта во Велес и зградата на локалната самоуправа во Кавадарци ќе станат достапни за лицата со физички хендикеп. Во нивната внатрешност ќе се постават елеватори. Проектот чини 100.000 долари, а половина од парите ги обезбедува Програмата за развој на Обединетите нации. Дефинитивно ги тргнеме архитектонските бариери помеѓу спратовите на училиштата и да овозможиме на сегашните и ученици непречена комуникација. Да етапно во зависност од финансиите понудиме институции кои што се во надлежност на локалната самоуправа кои што ќе бидат достапни до сите граѓани. Договорот за соработка денеска го подпишаа градоначалниците на Велес, Кавадарци и представникот на UNDP. Во проектот се вклучени и невладините организации за заштита на правата на лицата со инвалидност. Се надевам дека во иднина понатаму се повеќе ќе се оспособуваат и ќе се рушат архитектонските бариери и сите јавни институции во градовите и во руралните места ќе бидат достапни. Инаку, освен поставување елеватори, проектот предвидува изградба и на забавни паркови за лицата со пречки во развојот. Во зградата на поранешно радио Велес денеска свечено беше отворен центарот за инклузивен развој на Вардарскиот плански регион. Во долниот кат на објектот ќе биде сместена администрацијата на регионот, но и стопанските комори од каде ќе се координираат сите сегашни идни проекти во насока на локалниот економски развој на сите 9 општини од регионот. Намената на
Оваа мрежа за инклузивен развој е пред се за развој на локалниот економски развој, односно за бизнис делки. Тука ќе биде сместени и коморите, значи сојузот на стопански комори, стопанската комора на Македонија, значи рамноправен однос ќе имаме према сите институции и секој ќе биде на располагање на бизнис секторот од Вардарскиот регион. Координацијата за сите настапи, за сите проекти на Вардарскиот регион ќе се одвива токму од оваа зграда, токму од мрежата за инклузивен развој. Со помош на UNDP, Вардарскиот плански регион успеа за една година да го реконструира и преадаптира просторот за неговите потреби. Реконструкцијата на зградата чинеше 900.000 денари, од кои поголемиот дел ги обезбеди UNDP. We are continuing our cooperation as the mayor said. We particularly want to encourage and support this. Како што посочи градоначалникот, ние продолжуваме со соработката затоа што ова е првиот плански регион со кој што ние воспоставивме одлична соработка. Мислам дека сега ќе зависи од луѓето, од регионот, од сите присутни, од сите релевантни фактори овде како таа соработка понатаму ќе се одвива, инаку ние сме расположени и волни да помогнеме. Од март наредната година надлежните најавија реконструкции на горниот кат на објектот, но исто така, токму на денешниот меѓународен ден на лицата со посебни потреби, ја истакнаа потребата од соодветен пристап на овие лица до зградата на Вардарскиот плански регион. Во завршна фаза се подготовките за најважната работа на светот, представата со која ќе биде отворена новата зграда на Велешкиот театар. Комплетната екипа е на проба. Се дотеруваат сцените и се чека премиерата, која ќе се случи во средината на овој месец. Урнебесната комедија, како што денес ја нарече режисерот Любиша Георгиевски, е забавна само за публиката. За комплетната екипа, тоа е голем труд со неизвестни резултати. Комедијата е забавна само за публиката. За нас тоа е еден крвав труд, со неизвестни резултати, со многу драматика внатре. Ние правиме огромни внатрешни конфликти, нервози и така натака, само затоа публиката да се забавува. Успевам да се изненадам и мојот текст да го видам во едно сосема различно светло или надградено од и режисерот и од актерите кои навистина се максимално креативни. На денешната проба присутна беше и Министерката за култура. Откако виде дел од представата, вели дека со нетрпение ја очекува премиерата. Сите заедно можевме да се увериме дека на представата ќе имаме можност да се насмееме повеќе, што е исто така многу битно. Вклучени се голем број на актери, наши познати актери, кои што и досега навистина оставија значителни резултати и признанија за театарот токму овде во Велес. Посакувам многу успех на сите актери и со нетрпение верувам дека сите ние очекуваме да присуствуваме на премиерата, значи овој месец, во новиот објект на театарот. Благодарам. Велешката публика од секогаш го сакала театарот. Салата и во старата зграда секогаш беше исполнета, но така ќе биде и во новата. Министерке, ако беше уште толку театарот голем, полн ќе беше да знаете, така да во Велес има традиција за театар. Так, да, голем. Професоре, секогаш ќе биде полна салата. Едноставно, како град сме многу задоволни што најубавата театарска зграда во Македонија е во Велес, на најубавото место, гледате самата околина како ја средуваме наоколу. Тоа значи дека Велешни се спремни. Верујте дека ќе биде преполно, меѓутоа не само негде во средината на децембар, него и после 1 јануар. Од театарот Джинот вела дека по премиерата ќе продолжа со репертоарот. Целте ме играат што повеќе представи. Посетуваат од вечер во вечер, затоа што театарот има своја смисла, ако секоја вечер се дига завесата во театарот, ако еднаш на година се случува, како да не се случува. Во текот на премиерата за прв пат ќе биде презентирана и технологијата на сцена, движењата преку новата аудио и видео опрема, која е една од најсовремените и најскапите во државата.